Почитувани гледачи, уште една недела, редовниот термин за емисијата Агроинфо на ТВ канал Виса. Добре дојдовте. Во наредните минути ќе чуеме нешто повеќе за млекопроизводството. Имено бројките покажува драстичен пад пред се на бројот на овци, исто така намалување и на бројот на говеда. Од друга страна имаме 50% зголемување на увозот на млеко и млечни производи. Млечната индустрија, односно гранката на млечната индустрија во Стопанската комора на Македонија, апелира и за воведување и почитување на правилото ладен ланец, односно млекото од фармите до крајната дестинација, односно до фабриките за преработка на млеко, да ја одржува температурата, да биде во услови во кои што температурата ќе се одржува од 2 до 8 степени. На овој начин ќе биде загарантиран квалитетот на млечниот производ и квалитетот нели и на млекото. За оваа цел, млечната индустрија во наредниот период најавува започнување на едукативна кампања во медиумите со која што ќе се зголеми свеста за важноста за почитувањето на овој ладен синџер. Тука се вклучуваат и Организацијата на потрошувачи, секако и Агенцијата за храна и ветеринарство. Се предлагам да ги слушнем излагањата кои што ги има на пресконференцијата организирана во Стопанската комора на Македонија. Индустријата за млеко и млечни производи е еден од најважните сегменти во агроиндустријскиот комплекс, а незините производи спаѓаат во групата на производи кои заземаат значаен дел од вкупната потрошувачка на храна кај просечното македонско семејство. Производството на млеко и млечни производи во државата има своја традиција, кон што особен придонес дава и разновидноста на географското обележје, што од своја страна придонесува за разновидност на видовите и рецептурите на млечните производи. За подобар квалитет на производите особено е потребно да се обрне внимание на квалитетот на млекото, особено ако имаме во предвид значењето, односно стремежот на државата за побрзо зачленување во Европската унија, каде што постојат високи стандарди и регулативи во ланецот на млеко и производство на млечни производи. Согласно податоците со кои располагаме, производството на млеко во државата се карактеризира со три типа на фарми, односно најголемиот дел, 75%, се традиционални фармери кои имаат ниско продуктивно, односно слабо продуктивно производство, 1 до 3 крави и годишно производство на млеко 2 до 3000 литри по крава. Фарми специализирани со повеќе од 20 крави, тие се некаде околу 5% од купниот број на фармери, додека само 3% од фармите се оние кои имаат повеќе од 50 грла и треба да бидат носители на производство на квалитетен генетски материјал за преспанатите фарми. Што се однесува до бројната состојба, во споредба со 2006 година, изменатата година се забележува намалување од 5%, тоа пред се во делот кај говедата, додека многу по-дастично е намалувањето на бројот во делот на овчарството. Во споредба со 2006 година, кога имавме околу 1.300.000 овци од државата, сега немаме ни 700.000 овци. Тоа е едно по-драстично намалување. Во делот на откупот на млеко, исто така бележиме негативни трендови, додека во 2006 година имаме околу 166 милиони литри производство на млеко, во 2018 година истото е 26 милиони литри или намалување од 37%. Додека па гледано вредносно, истото бележи зголемување за 55%. Во делот на увозот на млеко, оно што е за нас позначено и по-алармантно, во истиот спореден период, 2006-2007 година, кога имавме увоз од 22,6 милиони литри, минатата година завршиме со увоз од 36,5 милиони литри. Тоа е практично 50% зголемување. Инако специфичниот начин на производство, испорака и транспорт на млекото и на млечните производи е еден
од проблемите кои ја оптоваруваат оваа гранка. Како дојдовме пред се до оваа идеја? При една случајна неформална средба со мои колеги, со кои што освен се конкурираме на пазарот, значи и заклучивме дека имаме многу заеднички и предизвици и точки на кои што мора да обрнеме внимание. А тоа е, сите забележавме дека, особено во летните месеци, често пати се случува да во малопродажбата или пак самите консументи го прекинуваат така наречениот ладоланец. А што е всушност тоа? Тоа е потребата да млекото на својот пат од фармата до крајниот потрошувач како производ постојано биде чувано на одреден ладен режим од 2 до 8 степени, за да може да го сочува својот квалитет се до моментот на консумацијата. При тоа особено мислам на киселомлечните производи и на свежото млеко. Од киселомлечните, значи јогуртите, киселите млека, павлаките, би ги додал тука и серењата и кашкавалите. Сигурно, овие кои што сте упатени во економската сфера и особено во агрокомплексот, знаете дека на овие производи отпаѓа најголемиот дел од потрошувачката, вредностно секако околу 80% од продажбата, се производи кои што влегуваат во овој ладен ланец. Прекинувањето на ладниот ланец било каде во синџирот на снабдување го скратува времето, односно го скратува рокот на трајање на производ, ги нарушува оние својства на производите кои што ние сме се потрудиле да ги постигнеме во текот на производството, и на тој начин губат сите страни, сите учесници во оваа економска дејност, и млекопроизводителите, на кои што индиректно се одразува како се развива млечната индустрија, и ние како производители, и трговците, и се разбира и крајните потрошувачи. И дојдовме на идеја да направиме еден концепт на една едукативна промотивна кампања која што ќе биде наменета за сите заинтересирани страни, а особено за делот, значи, на малопродажбата и крајните потрошувачи, за тоа кои се последиците од прекинот на овој ладен режим при снабдувањето со производите, последиците во смисла на кратење на рокот на трајање, се разбира и намалувањето на квалитетот или искуството што како потрошувачи го имаме сите ние потоа при консумацијата на тие производи. Си поставивме три цели: да ги едуцираме, значи, трговците, да ги едуцираме потрошувачите, но во оваа едукација да ги опфатиме и производителите на млеко и значењето на континуираното подобрување на квалитетот на производ, бидејќи од таму се почнува, нели, од квалитетот на млекото почнува и целиот процес од кој што зависи квалитетот на сите натамошни производи. Пристапивме како групација, значи прво разгледувавме на групацијата, беше прифатено од членките и на тој начин фактички Комората стана партнер во спроведувањето и носител на спроведувањето на ова активност. Затоа што ова едукативна кампања не може да биде на кампања на ни една поединечна млекара, на ни еден поединечен производител. Интересот е на целата групација да тоа ние го одржуваме и го запазуваме, затоа што е интересот на целокупната дејност, повторно ќе кажам, на сите оние кои што се во ланецот на снабдување. Во наредниот период ќе бидете сведоци на низ за разни активности. Ќе имаме едно кратко едукативно видео кое што ќе се прикажува по медиумите, значи и по овој веб порталите, се разбира и по телевизиските медиуми, таму каде што значи ќе постои интерес, се надеваме дека ќе предизвикаме интерес за тоа. Предвидуваме голем број на едукативни настани тука организирани во комората, кои што ќе бидат наменети, ќе кажам, и за организацијата на потрошувачи, и за трговците, се разбира, и за сите колеги од производители на млечни производи, за да може и тие да го пренесат на своите партнери, на своите купувачи. Ќе имаме предвидени се, значи, лифлети кои што ќе бидат давани кон секоја, кој што секој од млекарите, од преработувачите на млеко, ќе може да ги даде на своите
купувач и да ги приложува низ комерцијалните документи, фактурите и договорите, да можат сите да се едуцираат и да можат да го дадат својот допринос, кој повторно ќе кажам, во едукацијата на потрошувачите, но и едукацијата на самите нивни вработени во малопродажните објекти. На овој начин, како групација и како дел од комората, покажуваме дека комората не е само нека организација која што се грижи за интересот на крупниот капитал, како што ја бија глас или како што е имиджот и перцепцијата, туку се грижи и за потрошувачите, се грижи и за фармерите, се грижи за сите оние кои што својата екзистенција или својата работа ја наоѓаат во ова значајна гранка. Откако, значи, го на некој начин прифативме ова како концепт и како интересен проект за комората, пристапивме и на Агенцијата за храна и ветеринарство, која што е пак по закон надлежна да се грижи за спроведување на мерките за заштита на потрошувачи и безбедност на храната, а ова влегува меѓу другото и во активност за безбедност на храна. И особено ни е драго што свој интерес да биде партиципиент, на некој начин да го поддржи проектот, најде и Организацијата на потрошувачи на Македонија. На тој начин, значи, стануваме, се проширува концептот, се проширува проектот и повеќе страни ќе бидат опфатени во целата оваа работа. Повторно ќе кажам, низ еден широк дијапазон на активности, на едукативни кампањи, на промотивни настани со цел да се постигне она што себе си го зацртавме, тоа е заштита на нашите консументи. Јас повеќе не би должил сега, еве тука се представниците од Агенција за храна и ветеринарство, господин Илја Георгиев, Стефан Момич од Организација на потрошувачи, може би и тие би додале некој збор од својот аспект, секој во рамките на овој проект. Да, само еве, и Васко добро ме исправи, ја имаме и поддршката на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кој пак преку во соработка со своите надлежни органи, Агенцијата за храна и ветеринарство моментално работи, односно го завршува веќе проектот за категоризација на фармите, за што господин Илја ќе каже некои поголем повеќе зборови и поширока информација, а потоа може би ќе имаме уште едно мало сумирање на крај. Агенцијата за храна и ветеринарство е во завршна фаза на проектот за категоризација на мозните крави, односно на одгледувалиштата, и целта е да ја видиме реално фактичката состојба, колкав процент имаме на такви одгледувалишта кои што ги исполнуваат категориите на прва и втора категорија на квалитет на млеко. Акцијата, како што реков, планирана е до крај на октомври да заврши. Ние како надлежна институција сме должни и по закон да се грижиме за безбедноста и квалитетот на млекото и на млечните производи. Ја поздравувам кампањата или проектот за запазување на ладниот ланец, каде што се вклучени и млекопроизводителите, фармерите, каде што се вклучени млекопроизводителите или млекарите, и нормално потрошувачите, кои што се најбитни, односно сите ние работиме за да имаме квалитетни производи кои што ќе бидат секојдневно пласирани на домашниот пазар. Можам да кажам дека состојбата е подобрена, се работи кон подобрување на високо квалитетно млеко, кое што е еден и од условите за извоз на млеко и млечни производи во земите членки на Европската Унија. Да не должам многу, сакам јавно да упатам еден апел дека потрошувачите во нашата држава конзумираат безбедно и квалитетно млеко и производи од млеко. А секако во земјоделската емисија, неизбежен дел стручните совети кои што за вас земјоделците ги дава Игор Ивановски, магистер по земјоделски науки.
Почитувани гледачи, сведоци сме дека веќе е времето на личува на есен. Утриски температури веќе околу 10 степени Целзиусови, дневни температури 20, 22, 24, нормално мерени подсенка. Ваквото време условува да се јават голем број на болести, пред се, како резултат на поголема роса, се јавува гниењето кај по самите растенија, значи по листовите, растителната маса и по самите плодови. Земјоделието уште е во тек, особено градинарството, и затоа ви препорачувам против гниење да употребите еден од докажаните најквалитетен и еден најјак фунгицид, тоа е сигнум. Сигнумот се карактеризира со тоа што е системичен фунгицид против групата на причинители на гниење, и тоа сивото гниење ботрицис и белото гниење склеротинија. Ваквата мок на сигнумот му условува дека не само што може да се употреби сега во полна вегетација за спречувањето на гниењето, него и понатаму може да се употреби кај расадот, значи по поникнувањето на расадот, кога растенијата се млади, тука оди во комбинација промесот, кој што служи за сузбивањето на фитофторите и на питиумот, али за склеротинијата, кој што исто така е причинител на сечење, односно уништувањето на растенијата, исто така треба да оди сигнум. Значи, комбинација промес и сигнум може да се употреби и во расад, после подикнување, но и во овој временски интервал. Промесот се употреба во концентрација од само 0,15% или 15 мл во 10 литра вода до 30 мл во 10 литра вода, а сигнумот оди во концентрација од 8 до 12 грама во 10 литра вода, односно 0,1% средно, кој што се карактеризира за една средна доза на употреба или 10 грама во 10 литра вода, или ова кеселница од 100 грама е за 100 литра вода. Покрај заштитата на растенијата, треба да се обрани внимание и на прихраната. Знаеме дека е при крај вегетација и треба малку да се изврши деблокада, односно разложување на храниме елементи, значи не мора више да се форсират и не би требало да се форсират овие минерални ѓубрива, него напротив би го препорачал Unistart, кој што ви е познат по тоа што во расат е број 1, значи понатаму ќе зборуваме, но и сега да се стави во систем капка по капка, со цел да овие микроорганизми кои што се наоѓаат во Unistart, а се од групата на бацилус, од групата на нитробактериум и така натаму, вршат целосно разложување на минералниот дел на достапна форма за самото растение. Значи, храна има во почвата, минерална храна има во почвата, но растенијата нормално не може да ги усвојат или многу слабо ги усвојат. Затоа, тука во предвид доаѓа Unistartот, кој што е очишто бактерии, не само што ќе разложат, пример, азотните соединение, минералниот дел од фосфор, калиум и така натаму, него веднаш ќе ги дадат како достапна форма на кореновите жили, односно на самото растение, и оно ги прима и ги искористува целосно. На овој начин се спречува сега блокадата на растенијата, особено блокадата на калиум, кој што може да предизвика и шарење на плодовите, слабо зрење и така натаму, а исто така и подобро искористување на самото растение. Unistart обично оди во доза од 1 литро за декар до декар и пол, нормално доза кој што е препорачува да се употреби еднаш до два пати во систем капка по капка. Додека во прскање, познатиот енерген аква бор, енерген аква. Го има енерген аква бор, енерген аква само хумусни кислини, енерген аква со микроелементи, енерген аква бор кој што е со хумусни и фулни други кислини, доминатен бор и така натаму. Фолиар може и у систем капка по капка, а во колку се прска фолиарно, оди со сите препарати, оди во доза од многу малку. 5 мл во 10 литра вода, нормално има си мерник овдека, руско производство, кој што ќе може да го искористите и за дозација за препарати и за некои други ѓубрива. Ова, почитувани гледачи, е сосема кратко и за денешната емисија. Благодарам што и овој пат бевте со нас. Ве повикуваме да не следите секоја недела во редовниот термин на ТВ канал ВИС, да ја следите земјоделската емисија, а во рамките на оваа емисија се наоѓа и овие прилози, односно овој прилог од областта на заштитата, односно пред се на исхраната на растенијата.
како што веќе знаете, како наши редовни гледачи, секој пат кога имаме можност, носиме и пренесуваме некои новитети кои што се почитуваат во светот кога станува збор за нови технологии и за нови аграрни политики. Овој пат да погледнеме како изгледа производството во оранжерија под пластеници на пипирките бабури. Welcome to our farm.
Јоани, благодарам што и ова недела бевте со Агроинфо на ТВ канал Вест. До следното наше дружење. Останете во добро расположение. Пријатно.